Голема радост на сите, конечно пристигнавме на долгоочекуваната дестинација, тоа е посетата на манастирот на Светата Марија Магдалина. Нема поголем сведок за нашата радост од воскресниот напев од нашите грла и срца. Со ангелското воспевање на сестра Елена, сите ние скромно ја дополнивме атмосферата во храмот во слава и чест на светителката. Света Марија Магдалина, дојдовме во Твојот дом, прими не во Твоето срце, благослови не и дарувај ни добра молитва и добар престој. Святая мироносице и равноапостолна Марие Магдалино, и чтим болезни и труди Твоя, имиже трудилася еси во благовести Христове. И испливал на брегот. И кога седнале да јадат риби, Христос му вика: „Петре, дали ме сакаш?“ Тој вика: „Да, Господи, знаеш дека те сакам.“ Пак му вика: „Петре“, „паси ги овците мои.“ После вика: „Петре, дали ме љубиш?“ „Да, Господи, знаеш дека.“ И тогаш свети апостол Петар третиот пат кога му вика Христос: „Дали ме сакаш?“, тој вика, почнал да плаче: „Господ, ти знаеш дека те сакам, ти се знаеш.“ Тогаш Христос му вели: „А паси ги јагнината мои.“ Се наоѓаме во манастирот за кој се верува дека е во местото каде што живеела Марија Магдалена. За нејзе знаеме дека е родена во местото Магдала, крај Генисаретското езеро, од племето Исахарово. Таа била излечена од Исус од седум лоши зли духови кои ја измачувале, и после исцелението на телото и душата станала верна следбеничка на делото на Исус Христос во време на неговиот живот и по него. Прекрасен женски манастир, кој восхитува со многу природна убавина, чудотворни извори, од кои моментално се наоѓаме пред изворот за кој се верува дека помага при разни болести на очите. Јас лично се осведочив, имав проблем со едното око во текот на целото патување, се замив од водата и еве до ден денес се чувствувам многу добро. Освен изворот за кој рековме дека помага за исцеление на болести на очите, има и базени во кои може да се потопиш целиот и можност за исцеление на телото од разни болести, но и прочистување на духот. Нашите сестрички тоа и го вкусуваат во моментот. Дај Боже да им е за здравје и за спасение. На крајот би рекла: света рамноапостолна и верна следбеничке на воскреснатиот Исус Христос, ти благодариме што не угости во Твојот манастир, не напои со топлината и исцелителната сила на водата, но најмногу со Твојот благослов прочистување на нашата душа. Слава и благодарност до Бога што те имаме на нашата патека.